Денеска ќе ви покажам магија! Како го направив трикот? Земам собни и сигурности врати, ПВЦ прозори, се што ви треба од столарија. Веднаш одапратерот за мерки и монтажа најточна за 24 часа. И јас не работам сам. За секој Проспера производ стои цела армија експерти. Брзи, професионални, 24 часа достапни. Експерти за столарија. Prospera!